И Делчево доби свој Харлем Шейк. Во саботата во градскиот парк во Делчево се снимаше делчевскиот Харлем Шейк, зашто се погрижи младината од градот. Ученици од трите училишта во градот се организираа и го изиграа лудилото наречено Харлем Шейк на познатите звуци од истото. Инаку Харлем Шейк е тренд кој се шири низ интернет просторот како шумски пожар. Музички танц кој се состои во игра со која секој учесник прави движења препознатливи единствено за самиот него. Како масовно движење во Македонија, само на YouTube веќе има најмалку 20 на македонски видеа Харлем Шейк, од Битола, Прилеп, Велес, Штип, Виница, Тетово, а сега и во Делчево, како и домашни видеа снимени во такси, на игралиште или во парк.